со полагање свеќа од свеќене споменикот на паднатите борци и одавање почит со едноминутен молк. Во Крива Паланка се одбележа 11 октомври, денот на народното востание на македонскиот народ против фашистичкиот и нацистичкиот окупатор. На овој ден првата пушка истрел пукна во Прилеп и Куманово. Устаничките градови кога се озваничи и првото востание на македонскиот народ кое фактички заврши со успех за остварување на вековните желби на македонскиот народ за да се ослободи од своето робство. Во чест на предците и нивната тешка борба и жртва се поклонија делегација од локалната самоуправа, делегација на претеничката од Крива Паланка Слаѓана Митовска, представници од политичките партии како и од сојузот на борци од народно-ослободителната борба. Дополнително единство, да сме заеднички усмерени за заедничко добро на Македонија. Нека ни е чест и празникот на сите. Традиционално го одбележуваме празникот 11 октомври и секако дека тоа го заслужуваат нашите предци, сите оние кои што се бореле за ние денес да имаме еден достоинствен живот и да живееме во една самостојна и суверена Македонија. Секако дека на сите граѓани на Македонија ќе им посакам да имаме убава и просперитетна држава и ќе посакам да ни биде вечна и вековита нашата република. Оваа прилика тука од Крива Паланка ја користам да на сите граѓани на Република Македонија им го честитам овој празник, да посакам да слободата, правдата, демократијата, историските вредности за кои што се бореле нашите предци бидат над се и пред се на секој граѓанин во државата. Сојузот на борци од Крива Паланка одбележувањето го продолжи со полагање цвеќе на споменобележјето во село Луке. Годинава се наврашуваат 75 години од денот на македонското востание. На овој ден во далечната 1941 година.